Веќе нема проблем, ова е еден на еден, на крај на вашиот ден. На, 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 на. Како да Ѓоко не научи, не научи како да оди исправено. Не. Се муља цело време. Нешто што е интересно, Коцев си донесе негови луѓе 30, а вие појма немате. И сега кога свои се смеат. Па така беше. Штама! И ќутат Се гледаме и гледаш такви бледи погледи, празни, ти не си видел. Истота реприза. Покурнази, као Сашко Коцев, Горас, Славиша, такви ликови. И зимаме у тефтерчето му пишуваме глупост. Ама не поезијата, него Да, ти кажам што. За да не ти кажам дири, дири, дичка, нешто такви работи. Е, супер, добро. И Оли вака прави. Глупости. И гледа и вака прави. На представа и само. Си ја фаќа фацата, да не се смее, си ја фаќа вака фацата. Има ли нешто? Ми вика, нема ништо. Нема ништо. И си ја држи фацата. Браво, не прочита? Не, им дадов нив они да прочитаат. Не, на Нино Леви. На Нино, на Нино. Леле, Оли, браво, е. Ние за забава отидовме, нема везе, значи во казино не мора да значи да идеш за да заглавиш, да продадеш куќа. Фала Богу. Забава, влегуваш со, не знам, Фуфо, Џамбазов дојде. Со, тука бе за забава, онака на себе, ја, Фуфо. И отидов, го земав телефонот од онаа мобилара таму што е. Чаевите овие што од Good Nature што се. Иначе имавме идеја за уцена исто така, за антиреклама. Е, да си ми жив, ова е уште подобро. Како би изгледало тоа? Мојот лик е доктор, али доктор, каков доктор, Сашо? Скапаница. Скапаница, а, така, да. Скаперник. Да, и сакавме да идеме да нудиме рекет. Рекет. Ама знаеш како, слушај се, слушај. Ако, значи, да спонзорираат, за да не ги спомнуваме, да не спомнуваме дека докторот е од таа и таа болница. Како имам карта, мај? Не знам, ја шести да. Ево и пет. Не те мами, не те мами. Ова лаже, ова лаже. Не може, не може. Абе, ајде, ајде, види го, види го, шо се ти ја користиме добрината, мислиш тука. Цело време. Да немаш нешто да кажеш, сепак, на крај на емисијата. Само луто да не се јаде повеќе колку што треба.